Во пријатна новогодишна атмосфера, учениците од Основното училиште „Гоце Делчев“ од Тетово денеска приредија изненадување за дечињата со попреченост. Имено, најпрво беа поздравени од оделенската наставничка Соња Трифуновска, а потоа им беа испеани новогодишни песнички, а воедно си добија и новогодишни подароци и честитки. Целта била, како што велат од училиштето, дечињата со попреченост да го почувствуваат празничниот дух и да се израдуваат на подароците. Денес нашето училиште се чувствува мошне празнично и раздвижено е, радосно е тука, бидејќи имаме многу важни настани, и тоа два. Првиот настан е, ќе ни бидат гости учениците, односно дечињата кои што се со посебни образовни потреби на ниво на општина Тетово. Тие ќе бидат гости со своите образовни асистенти, заедно со координаторот Милица Серафимовска. По тој повод, училишниот хор што го имаме под диригентство на наставникот Ненад Вукојчиќ, подготвија скромна приредба, меѓутоа интересна за најмладите. И исто така, ќе им бидат поделени новогодишни пакетчиња. Основното училиште „Гоце Делчев“ од Тетово пак во изминатиов период бележи голем број креативни празнични активности со учениците. Во пресрет на новогодишните празници во нашето училиште беа реализирани многу активности со учениците од прво до девето одделение. На ниво на стручните активи беа реализирани и МИО и новогодишни работилници во кои што беа вклучени и родители. Така да имавме плодна соработка и со родителите овој пат. На овие новогодишни работилници, учениците заедно со родителите изработуваа декоративни новогодишни предмети, кои што претежно беа изработени од рециклирачки отпадни материјали. Тие ги искористивме, значи, и го украсивме холот на училиштето. Инаку, денес во училиштето ќе биде организиран и новогодишен базар, со кој ќе се заокружат активностите на учениците во пресрет на новата година.